Je na vrede? Je vesega, je. Vsake žarče? Daj. Kako baba ti že znaj, da mi zapali. Drugi je rakata! Mnogo ste češi. Baba te znaje, ma deda to ne znaje ništa. Babo, ti se trsa tracete. Iz gorja drvata, što? Trasno je, nema gra. Oti? Oti ne gojiv čukajte za to. Mori ja zgojiv čukam, a be, nesta sam, nesta sam. Mi, a be, zavrna. A, gojivčika i gosta i na doždo! Da se ivce di malo kule! A mori se cijet! Možda samo će go klajme ovdje, ma ga skisnati kad se čvari! A, vate! Ali ne se raspravite, a mnogo ste češit! Mnogo ste češit! Od ove vaše raspravi! Od tu vas i ova ništo pišuvanje storije u ova knjiga, livče ne ostane prazno! Vistina! Ama setiki? Če se najde ušte nekoje livče da mi raskažete ušte nekoja prikazna. Ušte sako? Aman ve, sinko! Aman ve, ko prikazni! Kažuvaj da... Ama čekajte ušte ova sakam da ve prašam. Pred da mi kažete nekoja prikazna. A dobro, sjevo ova što mi go kažuvavte vije do sega što mi go raskažavte, vistina bilo? Vistina be, ja što sam raz... Site se moji vistiniti. Eve, laga, tebe laga, mene vistina. Baba, ti ne znam. Ja si znam za mojit. Si znam zato što ne znam da li je vistina. Ama ostanalo od stari da se veli bilo pa se prikažuvalo. Ako bilo, znači bilo. Bilo, bilo, ja ne znam. I treba da je vistina. Ama dobro, i za ova vije mi raskažavte, i za carevi, i za govedari, i za pravedni i nepravedni, i za samovili, i za angeli, i za djavu. A za site li bilo vistina? Vistina be, vistina, ebe ti ne znaš, evo ova da ti go kažem. Ova, ti čičko mi moj. Petre! Lele patljico Petre! Tebe dedo ti idi, dedo. E, čičko mi Petre mi kažuvaše, tamo Karabalija. Ta jedna golema planina. Karabalija imalo jedna zmija. 8 metra dolga. Da, ve, da te veli, vetruškata je donela. Znaš, ono je veter ovaka što duva. Vetruškata, veli, ta je donela koga bila malečka. Vide, ja si vikav, kaj tuka ne se najduva takva zmija, ama vistina, vetruškata, ja donela i ta, tuka si rastala. A reče, neka se što kažuva, bilo vistina. Mnogo je češina. Tu poslušajte, ajde, ja ću odvijam ova perovo, vije kažuvajte, a ja da zapišam nekoja. Ajde, nekoja što ne stim ja kaža, ne dosim. E, baba ti neka ti kaž, e, baba ti. Ušte da znam koja, ne su mi kažala. Jaz da ti kažem, ne si je kažala ta što je za carot i za... Govedarot. Ne mori, ta se, ta ima me kaži. Carot i ta sokozata. Aaaaaa! Carot i trite. Sokozata, sokozata. A ne, ne, ta mi je pišena. Druga kažete, druga. E, ti kažem da kaj je pišena? Vidi se. Ti kažem? Evo ovako. Ako je ta pišena, ti... Otvori je knjigata i počni jaski ti kažem jedna što do svega je nemaš pišeno. A, aj kaži. Koliko bil sator. Domaćinke! E! Aj, davaj torbata i donesi nekoja sitna para, ajde, da odam. Evo, idem. Kaži mi, uš jedna, što trebaš da kupam? Ma se ti kažav, se, mnogo rabote treba da kupiš. I što da ti kažu vam? I sami od znaješ što imame doma, što nemame doma. Ženo, ako kupam se ona što mi okaža ti, za toa sitna para ne stiga. Pa sitni pari i nemame doma. Nema, jedna kacka nema. E mi sega šo? E mi sega, zemija torbata i... Zlatniko te vetigo, će go rasipniš i ke si pazariš. Da rasipam cel zlatnik? A mori ženo me, koji dućanđija će mi rasipit tolkav zlatnik za dve ti raboti što treba da je kupam? Hajde! E pa, se ja što da pravim, ama će go rasipniš. Te znam ja, s tebe te biduva za tije raboti. Kaj malku kaj ovo, malku kaj ono, će go rasipniš. Ke se snajdeš, te znam. Dobro ženo, ajde.
Ќе купам само две работи овој пат. Одам таа да не ми кини са дерот. Ајде. Со полна торба да се вратиш, ве? Реков само две-три работи. Ајде, па тој две-три работи, а ме прашува што треба да купи. Јас дека вака ќе биде работела, таа мене ќе ми кажувала, ќе сум се спрашувал, како ќе се снајдам? Кој е тој дучанџија, што ќе ми расипе толкав златник за едно, за едно шише шарлаган, за една ока шекер и за половина ока сол? Никој! Ајде да пробам уште на некое место, па ако бива, бива, ако не, ќе се вратам дома, шо? Ти се допадна дедо во црква? Много. Ќе дојдеме пак? Да. Е, да дојдеме. Здраво живо, пријател. Здраво живо, пријател. Сакам нешто да те помолам, да те опитам нешто. Е, опитај ме, ако знам, ќе ти кажам, а? Види, пријателе, трнав на пазар да купам некој работе, а нама за дом голема пара. И сега, никој од дучанџиите или не може, или па не сака да ми ја расетне парата. Па затоа се тебе сакам да те опитам, ако можеш ти, или пак како знаеш некој друг човек, да ми ја сврши работата. Не, пријателе, не ќе можам, си немам среќа. Јас толкави пари ниту во џеп, ниту дома имам. Ќе мораш по чашија да се прошеташ по дучаниве, да се распрашаш, ако успееш. За толку знам и јас, ама влез, излезе, ќе ми помени ден од бе пријател. Е, жал ми е, толку од мене, не можам повеќе ти помогам, на вистина, многу ми е жал. Ај, остани ми со здрави. Ајде, со здрави. Ајде. А, вори жено, ти реков јас дека оваа работа ќе биде мачна, бе. Добар ден, пријател. А, добар ден. А, јас. Слушнав, не сакајте шо правите муабет со овој човекот тука шо беше и... Види, ако сакаш, јас можам да ти помогнам и да ти го раситнам ова златникот. Само ти дај ми го мене златникот, а јас ќе ти донесам ситни пари. Со тоа работам јас, бе, пријателе. За толку колку да се расипи златникот, ситни пари имам. А реално, бе, пријателе, па ти голема работа ќе ми заврши со тоа, бе. Голема! Ама, ситни ќе дајш некоја ситна пара. Ебе, како нема да дадам, бе, па јас и порано сум давал на такви како тебе. Ајде. Ебе, повели, ајде. Чекај ме тука. Ќе те чекам. Оди, ајде. Е, сри. Абе, шо направив јас, бе? Абе, јас не сум токму бе му го дадал златникот и останав тука да го чекам да висам како лилјак. Абе, јас...
Абе, леле, леле, шо? Абе, ќе пујдам по него, бре. Babice, kaj sestrite. Eto ka. A vi je positnite, kaj čorbađijata. Tamam se. Ajde mu i odnesam na čorbađijata. Ode, žoltici! A bre, pitač, a? A mi ako se site pitači vakvi kako nego, mi jas, jas da si go smenam za najetot. A, jave me? Kaj je, čovjeko? Ja strčav sitni pari da mu donesam o toj. I se još odapram da obaram kaj će onaj dam, a? Ora tu je namaka, ako mu trebam, će me bara, će me najde. A može mu završil rabota nekoj drug mu rasitnu pred me. Ko nema da se vrata. Ave, ave. Вие ме видовте која стоја со тој човекот тука? Ти видов ме, бе, ситно бараше, нели? Ситно бараше, ситно отидов, му донесов, ама него го нема, си отишол. Шо ти гледам, шупел га ми, ти оти му го бериш гајлето, бе? Шо му го бериш гајлето, бе? Си отишол, еми, тој зима мака, немаш ти, ако му требаш, ке дојде, ќе те повара, не? Нич не бери га, не мисли му ја. Ајде, ајде, малку да се расшириме сега, да не сме сите на едно место. Ајде, ајде. Си купил се што ти кажав, алао да ти е. Е, како помине со тоа расетнувањето на златникот, имаше мака? Не, многу лесно што ти кажав. Малку се побачи, фама, слушав работата. Абе ми се погоде, еден човек како од Бога даде, тој ми го расипа. Апа ти кажав јас дека лесно ке поминеш, те бидува тебе за тие работи. Слушай, жено, јас утре па ќе одам. Ми остана една работа така, не доза... Тукај ќе ти кажам, сретнав еден пријател, така еден трговец, чорбаджа, зафатен човек, и рече дека сака да ми помогне во мојата работа, па само молам те да појдам, да ми кажеш што треба како треба. Ако? Ако оди, оди, домакине, ти си знаеш, а јас што да ти кажам, кога и така ништо не се разбирам во твоите работи, ако треба да одиш, оди. Оди сега, донеси го ручекот. А, сега, сега ќе донеси. Чека, е, тата.
Lele, prijatelji! Šuele! Lele, što me snajde? Abe, šuele, što te snajde? Jela te ovdje da abe, što ti ku Lele kaš, kaži što te snajde? Lele! Što be? Život moj će ne mi treba! Abe, vidi go se go, oti me! Abe, svega mi ide da pojdem kaj repkata i čklup i da se udam! Da se udeš, oti me! Oti ništo nemam, pojke! Nego razbiram ništo. Ništo nemam. Što nemam? Ništo nemam za lepke umra! Ali, usta me tu! Oti me! Oti me! Što tu go vikaš, ne, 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 koliko zalepi, iš da ne, iš da ne, vadi me. Kje kap, kapne, da, se ne vrne, ama kapi. Lele. Čekaj me, zastani, zastani poleka. Ajak, ajak. Kaži, šuje, maka se. Nemo. Mi ti šta? Obe. A mi si te pari mi gi ukrale. Od tamo, kaj što si odam, kaj što si istavam v ogrneto, kaj što je čuvam. Neko je otišao. I site pari, site zlatnici, site altani, nijedna žoltica ne bi ostajel. Samo nekoja sitna para. Ama ti si vinoven, be. Oti, be. Ali se čuvat li pari takav grne, be. I kade, be? E, ti te mavnem so kapove, će viš kad. Eve, kaj si čuvam jas, na, kapa. Kaj odam jas, parite sona. A nevo grne to i grne to nadvor. Eee, moje budo. Čo, Lele? Šupelka. Lele. Dosta. Ame, nemo mi se plaći. Jas će to tepam se plaći. Ame, kak je odam koja matka će se zna. Ame, daj. Po zdravje za ti. Lele, nemo. Ne me prepozna. Ne, normalen, vidim. Šupelka, šupelka, da čuva pare da vo krne. Čak ti sam, vo toj umot si. Abre, pajpuzini zajedni. Abre, ko će vidi čovjek, budi da se skini od plaćanja. A i tije šo vi davat pali svekoj den, ti može bi se posiromasi od vas. Abre, će vidite nije. Dvajca šove onde, 30, i vos, oh, ulele, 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 a bi šo napravio me kako se o tebo tak, kje se to, kaj pa ne kje se to, a bi šo se sturiova, vaka, učo se o teba vjas, a, o tebe, kaj otide kje se to kaj lepna? Ne može tuku taka da zagini. Lele, lele, šo pram? Šo pram be, sobiram beli pari za crni denoj. Vaka siromav, cel život siromav, siromav će si umram. Ah, moji majko, abi gospode, oti vaka me zaslepe da ne vidam. U čo se sopna be, a? Ništo. Thank you.
добро. Добро бе, луѓе. Шо е ова работа што стана сега со на себе? Прво мене, а сега и тебе. Така е бе, прво тебе, сетне мене, после и него. Мене не, не, не тебе не. Скраја да е. Да. Добро, ама сакам да кажам, добро бе, ти, кај ти бе очите гледаше? Шо? Гледам. И како глед, кај ќе се тоа ако гледам? Е, капата вака падната, гледам внатре. Кесе нема, капа има, кесе нема. Се ополив, барав на секаде, се тркалав, натаму, наваму, барав по джмонете, се джарев, нема. Велиш ти се сопнал? Се сопнал. Е, на што се сопнал? На што? Не може туку така. Туку така? Имаше таму нешто, камен. Камен? Камен. Немаше камен. Гранки? Е, гранки. Имаше гранки имаше. А, кесето? Кесето го немаше. Майка. Абе, не знам шо е ова работа. Слушай, мислам, јас тоа сакам да ви кажам. Оти, само вие знаевте, оти јас кесето го чувам тука во капата. Чекај сега, шо сакаш да кажеш со тоа? Аби се чекај полека, па вие веднаш се фаќате за зборот. Ами? Не сакам тоа да кажам. Сакам да кажам, вчера кога ви кажував, оти јас, парите и чувам во тука, алтаните во капата, сигурно некој имаше што слушнал. Ами таму никој немаше. Никој немаше. Може би имаше бе мајката, а? Може би имаше бе мајката, а? А може би има и сега некој бре мајката, а? Брзо, ајде. Нема. Слушай. Нема никој. Никој. Грешката е твоја. Оти бе? Оти во капата си ги чувал. Си се препнал и тие паднале. Не треба така. Не, како треба, гледај. Како? И кај биле некови. Во појасот тука. Тука? Каде одам, тие со мене одат, разбира? Не паѓа. Не, гледај. Падна? Не, така не, треба. Не, тука, ама дај Боже и така да ти останат, така, да не паднат. Да, не, о, ти ако ти паднат, ти тебе... О, ти бе да ми паднат. Абе така, така да не можеш човек ништо да кажеш. Абе јас ќе си одам. Ајде да... Ќе си одам, бе, ќе си одам. Ајде да поработиме. Ајде да поработиме, ајде. В појас, а? И сега на овој третиот. Ќе му се закачам како крлеш. Нема да се одлепам од него, додека не му паднат парите од појас. Мајката. Ух, отпустиот расол што го јадев, ми се разбуричка во стомакот сега. И сега назад враќање нема. Не можам поќе. О, ле. О, ти. Чекай, трошко е лифче. Ја сваши работа. Кај си тука?
Кога ги? Кај се парите? Значи, не. Обе, не ни ми падна лека и шо се погане вда. Парите. Ми нема парите. Му се пострафи на парите се. Парите! Таму му се на... Ама тоа не можеше! И му ги... Ми ги... Абе парите там! Ама ме! Брата му! Абе, нозете како да ми ги пресече, абе, очите како да ми ги извади и рацете како да ми ги врза. Абе, шо збори? Абе, парите од појасот, како можеше да ги земе, јас не знам. Не осака ти! Не осака, не осака ти! Не осака ти! Абе, дај Боже, а, златен дай, Господа дај, дай, бело видело да не види. Господа дај, чуте Господа. Со нозе да не може да оди. Со нозе да не може да оди, да се влечи. Доста, доста, добро, доста. Очите да му истечат, без очи да гледа. Без очи, нека не гледа. Ама доста бе, доста е бе, доста, доста. Па вие сте се развели, кале, тоќе не чуе. И многу пари бе, зато бе. Многу, ама денес празник е. Ќе почнат луѓе да доаѓаат во црквата. Еве, полека, полека, нешто ќе присобереме. Арнове, море. Мере, барем ситните ми ги остај, ама вас, а, брада, се вака. Не бе? Шо? Не бе, па и мене ситните во джебоите ми остана овде, овие големи бе. Немајте ситни, не бе, а во појасот. Не, тука се ситните. Тука ситни. Ама арно, велиш, денес Господ, а, Господ злате. Само здравје и Господ. Господ иш да не, иш да не, ќе пособереме некоја пара од народ. Абе, видете, не се рекло бадијала, како дошло така, отишло. Абе, Господ златен, Господ златен, денес, денес, хајде, хајде, појдиме, ќе почне народ да доаѓа. Хајде, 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 пригответе се. Хајде. Хајде, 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 бе. Бурзо, ата. Фален Исус, дедо попе. Да си жив, чедо Божи. Што така подрани? Рано е за службата. Знам, знам дека е рано, дедо попе. Дојдов и сакам да се видам со тебе пред да почнат да доаѓаат луѓето. Некоја мака имаш, а? Не, не. Маката не ми е голема, току... Дојдов да ти ги дадам овие златници. Земи ги. Да им ги поделиш на сиромашните шо доаѓа тука. Овие од поиќети се или сакаш некој грев да искупиш? Не, не, не. Не се мој. Не се мој. На народот се. А од кај ми се шо ми се приказната е долга. Сега ти, ако сакаш, аз можам и да ти ја кажам. Кажи, синко. Е, вака беше. Пред некој ден. Овие пари, ти да им ги дадеш на народот. Ако сакаш ти, кажувај од кај се, ако не сакаш, не кажувај. Остај на мене. Јас ќе ја завршам таа работа. И уште ова сакам да те замолам, дедо попе. Да напишеш тука, на вратата од црквата. Да напишеш, поиќе од еден златник, напитач да не седава. Така ќе направам, ќе напишем. Е, ајде, остани ми. Со здравје. Со здравје.